За само една недела потрошени речиси сите вакцини против сезонски грип. Од вкупно 2200 набавени вакцини за истокот, досега се потрошени 1800. Штип набави 1200 вакцини, а продаде 1000, додека Кочани набави 800 вакцини. Во текот на минатите неколку дена потрошени се над 500 вакцини за град Кочани, што значи веќе над 60% од вакцините за Кочани се потрошени. И истото зборува дека интересот на граѓаните е, и одзивот за вакцина е огромен. Годинава вакцината штити од два типа на грип. Вакцината е квалитетна, произведена во Холандија од реномирана фирма Абот, по препорака на Светската здравствена организација и содржи два соја на типот А и еден сој од типот Б. За оние што сакаат вакцини, во центрите за јавно здравје има уште малку. Ова значи дека оние што спаѓаат во таканаречената ризична група треба да побрзаат. Најпрепорачлива е за таканаречени ризични групи, во кои спаѓаат хронично болните, пред се срцеви болни, со белодробни заболувања, метаболни заболувања, поточно дијабетичари, астматичари, потоа лица над 60 години, значи повозрасни лица, како и сите оние кои имаат намален имунитет или често подлежат на настинки, горно-респираторни заболувања и слично. Инаку, од почетокот на сезоната досега во ниту еден центар за јавно здравје во регионот нема регистрирано случај на сезонски грип.